70 деца треба да бидат сместени во нови градинки кои треба да никнат во адаптирани општински објекти во населените места Муртино и Куклиш. Во насока на подготовка на документ за оценка на проектот адаптација на постоечките општински објекти во детски градинки, претставници на Центарот за промоција одржливи земјоделски практики и рурален развој денеска во Струмица ја скенираа состојбата. По средбите со градоначалникот на општината Коста Јаневски, членовите на Општинскиот совет, граѓани на населените места Куклиш и Муртино и општинската администрација, ангажираните претставници на лице место ја утврдуваа фактичката состојба, стои во писмената информација. Адаптацијата на постоечките општински објекти во градинки на локации во непосредна близина на постоечките основни училишта овозможува функционално решавање на просторот и згрижување на 70 деца. Ова е најбрзиот начин да се обезбедат квалитетни објекти за подобрена топлинска и хидроизолација и структура на организациони единици за згрижување на децата од 2 до 6 години. Во исто време, адаптацијата на постоечките објекти со користење на мерки за топлинска изолација е во согласност со стратешката определба за енергетска ефикасност на општина Струмица, велат во писменото соопштение. Дел од средствата за реализација на проектот ќе се обезбедат од компонентата инвестициски грантови од ИПА од страна на Европската Унија, преку Министерството за труд и социјална политика и МИСИП проектот за подобрување на општинските услуги. Останатиот дел од средствата за згрижување и воспитување на децата од предучилишна возраст од руралните места Куклиш и Муртино ќе обезбеди општина Струмица од локалниот буџет.